Vojsko, namesto slobodno. Абе, ненормални. Кажете ми, како успеале краци да дојдат во центарот на градот, во домот на армијата, да дојдат овдека и да украдат телевизор и кафемат? Тука има и разузнавачи. Објаснете ми како успеале да дојдат краците и пред вас да ги украдат сите овие работи. Капитане, немојте сега да ни викате ненормални сега. Шо е работа? Изводи рацето од џепко, збори со мене, ма. Срам те било. Абе, луѓе. Пред месец дена ви текнували дека од полициски пункт украдат компјутер. И цела Македонија му се смееше на МВР. Така ли беше? Така беше. Е па сега цела Македонија на нас ни се смее, пошто домот на армијата е украден што? Телевизор и кафемат? Северна Македонија. Северна Македонија ќе ти ја набутам низ нос, така да знаеш. Не ме прекинувај кога зборам. Поручиче, објасни како се случила кражбата. Па господине капетан, кратците дошле, отвориле вратата тука шиберета. Лесно се отвара, влегле низ врата, го взеле телевизорот и кафематот, излегле низ врата, се качили у кола, запалиле кола и избришале. Абе, стража има ли овдек? Јас бев на стража кај капијата и да ви кажам искрено, ништо не слушнав. Јас тука на 20 метра од овдека стражарев и ја ништо не слушнав. Овие да не се наглуви? Малце се наглуви, тоа име од џускање по дискотеки навечер. Ајде бе, доста поручниче со дискотеки, со џускање бе. Дали сте вие свесни, бре, луѓе? Па ние сме во НАТО алијанса, бе. Глеш што ти пишува, US Army, бе, ти пишува. Па сега Столтенберг, кој ќе дознае за овој скандал, па човеков ќе умре од смејање, бе, луѓе. Е, па греота е, бе, не му кажувајте, нека живе. Стварно, баш ми е симпатичен мене Столтенберг. Греота да умре ради телевизор и кафемаца. Така е. Иначе, господине капетан, кратците се зезнале. Како се зезнале? Па така, заборајле далинското да го земат. Баш кад телевизоров не работеше кој што треба, квар му беа боите, зелената се прелеваше од црвена и пола екран беше жут. И ич нема да зизна гледаат. Доста, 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 бе, нечем да ве слушаме, вие сте тотално ненормални, бе, луѓе. Доста со тоа ненормални, капетане, бе, па ќе ве тужам за мобинг. И јас. Иначе, господине капетан, иш да не секирате за кафемат, син ми пред месец дена правеше свадба, доби два кафемата, еден ќе му земам, ќе донесам овде. Алал да ти. О, господи, зошто морам да работам со овакви будали? Господине капетане, немојте да мешате религии тука. Војска, мирно, надесно, марш напред, очи да не ви видам, напред марш, напред, напред.